25 нови наслови од едицијата „Врвови на светската филозофија, историја и психологија со психоанализа“ од денеска се достапни за стручната и поширока јавност. Со тоа, во рамки на овој проект, поддржан од Министерството за култура и Владата на Република Македонија, досега се преведени 140 дела од вкупно предвидените 366 наслови. Едицијата ќе го збогати образовниот процес во нашата држава и ќе овозможи на младата популација да го подигне нивото на својата едукација. Проектот „Врвови на светската филозофија, историја и психологија со психоанализа“ има исклучително културно, научно и општествено значење за нашата средина и во тој контекст би сакала во оваа прилика да изразам голема благодарност пред се до Владата на Република Македонија, која овозможи македонската култура и литература денеска да бидат побогати, побогати за стотици исклучителни вредни изданија. Во оваа прилика сакам да изразам голема благодарност и до претседателот Никола Груевски за огромната посветеност и поддршка во реализација не само на овој, на сите, се разбира, капитални проекти во делот на литературната дејност, кои се пред се во насока да изградиме една средина во која вистинските вредности ќе се почитуваат, ќе се негуваат и унапредуваат. Ние сакаме да изградиме потомства со висока интелектуална свест, генерации кои преку културата, науката и образованието ќе се идентификуваат и ќе градат цврсти релации со светот. Лидерот на ВМРО-ДПМНЕ, кој присуствуваше на денешната промоција, изрази задоволство што овој проект, започнат во неговиот мандат, се одвива според планираната динамика и што покрај достапноста на македонски јазик на оваа стручна литература, го помага и зајакнувањето на преведувачката фела преку стандардизирање на терминологијата. Значаен проект затоа што во овие области во минатото најчесто се користеа книги кои што беа на други јазици, најчесто од српски, хрватски, можеби понекогаш бугарски и така натаму, но не се користеше, ги немаше книгите на македонски јазик, некои ги користеа на англиски јазик или на некои од другите светски јазици, но немаше преводи на македонски јазик, така што не само што добиваме од овие вредни книги на македонски јазик, туку и помагаат во зајакнувањето на преведувачката фела, затоа што преведувајќи ги овие книги се стандардизираат одредени делови во преведувањето кои што можеби досега не биле. Така беше и со други едиции, кога се преведува, како да речеме едицијата од 560 книги за најдобрите дела од светската книжевност, врвовите на светската книжевност, така и со овие дела, особено затоа што се стручни и специфични и веројатно даваат еден нов моментум на преведувањето и на преведувачката фела во Република Македонија. Новите 25 наслови од едицијата „Врвови на светската филозофија, историја и психологија со психоанализа“ донесуваат 13 дела со филозофска тематика и по шест наслови со историски контекст, односно истражувања од сферата на психологија и психоанализа.